Како беше она народната: „Засвирил ми штурец весел, тажна песна на крај есен“. Е, сега така и ние, еве, крвови протекуваат, веројатно подолго време течат, меѓутоа еден по еден ги менуваме сегде каде што имаме протекување. Во Респеана младост сме потрошиле 528.000 денари за реконструкција на кров и други потреби што ги имала градинката. Исто така, Мајски цвет на улица Варшавска, Тафталиџе 1, 100.000 денари е потрошено за реконструкција на кровот. Во оваа градинка овде досега сме потрошиле 221.000 и продолжуваме, значи, со нови активности за реконструкција. Ова се керамиди поставени уште 75-та година, кога е изградена градинката. Инаку, оваа градинка ја планираме наредната година за целосна реконструкција. Подовите кај што се јаслите, кај што најчесто се дечињата по подот, комплетно ќе ги реновираме со изолација, со поставување на гипсана кошулица, во исто време изолација горе на таваните, нова фасада, се со цел да трошиме помалку енергија и објектот да стане енергетски ефикасен, како и поставување на штедливи потрошувачи на електрична енергија, а се во функција на намалување на трошоците на градинките, затоа што гледаме дека средствата кои што се издвојуваат за нашите најмали, најмлади жители во општината и натаму остануваат 20 години исти, односно 1490 денари плаќа секој родител за едно дете, а можете да замислите во овие 20 години колку пати е зголемена цената на храната, цената на електричната енергија, другите трошоци и така натаму, и така натаму. Она што е наша обврска е да обезбедиме нормално функционирање на овие наши институции. Инаку морам да кажам дека социјализмот нам ни остави највисока Б категорија за детска заштита, значи за згрижување на децата во предучилишна возраст, и имавме најдобри градинки во цела Југославија. На нас останува тоа да го одржиме, но секако и да го унапредиме.